Секако, 30 јули 1997 година е историски ден за прилепскиот фудбал, бидејќи за прв пат на градскиот стадион Гоце Делчев фудбалскиот клуб Победа игра еден официјален фудбалски натпревар во еден европски куп. Тоа благодарение на освоеното второ место во минатогодишното првенство, место што и донесе на Победа пат во купот на УЕФА. Како што е познато, пред седум дена во Воџислав Победа загуби од екипата на Одра со 3 спрема 0, резултат кој што објективно не дава големи надежи дека Победа ќе може да се пласира во вториот круг од квалификациите за купот на УЕФА. Меѓутоа, спортски е да се надеваат и фудбалерите на Победа и оваа 6-7 илјадна публика која што денес по ова дождливо време дојде да го проследи овој прв натпревар на Победа во купот на УЕФА пред своја публика и да ги бодри своите миленици во настојувањата да успеат да ја стигнат предноста од три гола што фудбалерите на Одра ја постигнаа во Воџислав. Реков, 6 до 7 илјади гледачи на градскиот стадион Гоце Делчев. Посета која што не се очекуваше, објективно се очекуваше максималната бројка од 10 илјади гледачи, колку што и УЕФА дозволи да се соберат на градскиот стадион Гоце Делчев. Меѓутоа, лошото време што денес владееше во нашиот град, дождот кој што еве и на самиот почеток на натпреварот помалку паѓа, можеби помалку и високата цена на улазниците, 200 денари, беа фактори што ете придонесоа градскиот стадион да не биде исполнет до последното место. Но сепак и овие што се тука, овие гледачи, овие навивачи на Победа, сигурно ќе дадат сѐ од себе во настојувањата да бидат 12 играч на Победа и да се направи невозможното, односно да се стигне резултатот од 3 спрема 0, што беше постигнат пред една недела во Воџислав. На почетокот и оние официјални работи што треба се кажат за секој натпревар. Екипата на Победа денес настапува во своите традиционални црвено-бели дресови, а за неа ќе играат со број 1 на голот ќе биде Гоце Груевски, во одбраната со број 2 Кире Грозданов, број 3 Горан Најдески, Горан Лазарески со број 4, број 5 Славишо Ковачевиќ, број 6 Благојче Нацев, број 7 Драган Бочевски, број 8 Илчо Боров, број 10 Горан Тодоровски, кој што е капитен на екипата, број 11 Оливеира и број 13 Стојанче Ефремов. За екипата на Одра од Полска настапуваат со број 12 на голот Дариуш Колода, број 2 Пјотр Совиш, број 4 Роман Скорупа, број 5 Мирослав Стањек, број 6 Павел Сибик, број 7 Ришард Јечорек, 8 Пјотр Јегор, број 11 Криштоф Загорски, број 13 Марчин Малиновски, број 15 Мариус Носел и број 18 Пјотр Брзоза. Главен судија на натпреварот Мирослав Либа од Чешка, негови помошници Амјар Евжен и Карел Видлак, исто така од Полска. Во секој момент очекуваме натпреварот да започне. Првиот удар од центарот ќе ги имаат фудбалерите на Победа и почетокот на натпреварот одбележан со громогласни аплаузи и со еден дожд од хартија на трибините. Атмосфера каква што само може да се посака на почетокот на секој натпревар, овој натпревар од големо значење за екипата на Победа. Првиот напад го има фудбалерите на Победа, но сепак тоа е само аут за екипата на Одра. Екипата на Одра со број 4 Скорупа. Малиновски по левата страна. Лазаревски за момент ја отстранува опасноста пред голот на Победа, но непотребно комплицира и сега тоа ќе биде голема шанса, да, и 1 спрема 0, 1 спрема 0. Стрелец на голот е Малиновски. Дали е тоа играчот со број 13, Малиновски? 17-та минута на натпреварот. Студен туш за сите на градскиот стадион Гоце Делчев. Екипата на Одра води со 1 спрема 0 и тоа е играчот со, да, Криштоф Загорски го постигна голот за Одра и дали тоа е и крај на сите надежи и на фудбалерите на Победа и на оваа 7-8 илјадна публика дека Победа ќе може да направи чудо во денешниот натпревар. Оној голман за кој што ќе се реши тренерот Лазар Плачков да го брани голот на Победа, токму тој ден ќе има и свој ден, како што тоа денес не беше случај со Гоце Груевски. Оливеира во прилика за гол и Оливеира во 80-та минута го постигнува првиот гол за Победа во едно европско натпреварување. Со голот на Оливеира во 80-та минута Победа го израмнува резултатот на 1:1. Конечно една добра употреблива топка стигна до Оливеира, кој што искористи и едно невнимание на гостинските одбранбени играчи, кои што можеби прерано почнаа да се радуваат на пласманот за во второто коло и ете успеа да го постигне првиот гол за Победа. Остануваат 10 минути во кои што би можеле да очекуваме дека Победа ќе даде сѐ од себе, ако ништо друго барем да постигне уште еден гол и да извојува барем минимална победа против екипата на Одра. Одра Победа 1:1. Стрелец на голот за Победа, Оливеира со број 11. Ако може да биде мала утеха на денешниот натпревар, Победа изведе дури девет корнери, Одра четири, но корнерите сепак не се голови. Еве го и 10-тиот. Се игра 88-та минута од натпреварот. По десна страна корнерот го изведува Кире Грозданов. А Ковачевиќ бара топка. Дали таа ќе стигне до него? И Оливеира. Дали е ова гол? Да. Одличен гол на Оливеира со вистинска егзибиција во 88-та минута. Оливеира го постигнува својот втор гол, вториот гол за Победа. И Победа сепак има на крајот од натпревар водство. 2:1 за Победа. Конечно, во последниве 10 минути и мала утеха за публиката. Видоа два гола, видоа посебно овој вториот гол, вистинско ремек дело на Рожери Оливеира, со кој што и донесува водство на Победа, и дали тоа ќе биде и дефинитивна победа на прилепскиот прволигаш. Сепак се чини фудбалерите на Победа на крајот ќе бидат со аплауз испратени од оваа публика, која што во првото полувреме им свиреше, беше разочарана од оној примен гол, но сметам дека со она што Победа го покажа во овие десетина минути, заслужи на крајот да биде испратена со аплауз. Победа ја совлада екипата на Одра со 2:1, но не успеа да се пласира во второто коло од квалификациите на Купот на УЕФА, бидејќи во првиот натпревар загуби со 3:0. И во овој момент крај на денешниот натпревар. Конечно се слушаат и аплаузи на трибините. Победа ја совлада Одра со 2:1, како што реков, стрелци на головите: Загорски во 70-та минута, 1:0 за Одра. Во 80-та минута Оливеира го израмни резултатот, а 8 минути подоцна, во 88-та, Оливеира го постави конечниот резултат 2:1 за Победа.